202 санкции се регистрирани во Тетово и во Гостивар во вчерашните засилени сообраќајни контроли на Министерството за внатрешни работи. Најголем дел од нив се однесуваат на нерегистрирани возила, возење без возачка дозвола и неносење заштитна маска, информираше денес портпаролот на МВР Тони Ангеловски. Вчера и денеска сме во Тетово и Гостивар и од она што е како сумарен резултат од вчера, можам да кажам дека во овие два града имаме 202 санкции, од кои 36 се за нерегистрирани возила, 24 се за возење без возачка дозвола, а исто така имаме санкции и за неносење заштитна маска, возење под дејство на алкохол, како и други санкции. Засилените акциски контроли продолжуваат и во текот на денешниот ден, но и во текот на наредните денови. Апелирам до граѓаните на Тетово, на Гостивар, но секако и на сите граѓани на Република Северна Македонија да ги почитуваме заеднички правилата и прописите во сообраќајот и на тој начин заеднички да придонесеме за побезбедни улици и побезбедни патишта. Засилените сообраќајни контроли ги намалија сообраќајните незгоди на патиштата во државата, изјави Ангеловски. Она што е како факт е дека откако започнавме со овие засилени акциски контроли, имаме осетно намалување на сообраќајните незгоди, особено на оние со тешки последици, пред се зборувам за сообраќајни незгоди со жртви. Така што очигледно е дека овие активности даваат резултат. Засилените сообраќајни контроли на Министерството за внатрешни работи ќе продолжат.